Уште месец и половина релаксирани ковид мерки за сите, а потоа можни се рестриктивни мерки, но само за невакцинираните. Здравствените власти велат дека размислуваат за воведување на некакви ограничувања за граѓаните кои немаат документ дека се имунизирани. Сето ова е по примерот на некои земји од регионот и пошироко од Европа. Најблиско е Грција и таму е воведена задолжителна вакцинација за сите здравствени работници. Во Франција уште построго, сертификатот за примена вакцина служи за луѓето да можат да ги вршат нормалните активности како посета на ресторани, кина, трговски центри или користење на јавен превоз. Ние не можеме да воведеме и нигде во светот, ова вакцинација не е задолжителна. Дозволете да констатирам, за жал. И затоа мораме да размислуваме и за некои други алтернативни решенија, например, да се присуствува на настани со масовно присуство, дали на затворено, дали на отворено, дали во кина, дали во културен настан. Различни објекти, само со таков сертификат. Во Министерството за здравство сега се прибираат податоци и се прават анализи во однос на бројот на вакцинирани лица од клучните сектори за функционирање на општеството. Токму тука се здравствените работници, како и наставниците и вработените во градинките. Сето ова е во насока на нормално функционирање на општеството од септември, за кога можно е да бидат воведени мерки за невакцинираните. Нашите анализи покажуваат дека, како што кажав, здравствениот персонал е вакциниран со прилично висок процент, некаде околу 85%. И затоа спомнав дека ги чекаме и анализите од опфатот со вакцинација на вработените во училиштата и градинките. И тоа како три сегменти, кои што не се многу битни за да некои процеси се продолжат да се одвиваат нормално и во есенските месеци, градинките и училиштата. На вакциналните пунктови вакцинирани се нешто повеќе од 400.000 граѓани, а очекувањата на властите се до крајот на месецов да се избројат половина милион вакцинирани граѓани. Се уште мала бројка за да се достигне процентот на посакуван колективен имунитет од 75 до 80%.